Третиот бор го започнуваме со оро во изведба на Арбен Ислам. Солзи смеја, оро во изведба на Оркан Ибраим, а ќе биде комплетиран со Акан Акмедов. Татко ти не го познаваме. Не, не, шипте на матата со мајка. Да, вака. Спремна си за денес? Не, малце. Па издегве другиот час. Не, може, мајка ми ми ја нарава. Вака са.
Пази внимателно што ги депрашам. Внимателно. Ако ти дам два зајаци, плюс два зајаци, плюс два зајаци, колку се? Седум. Не бре, ако ти дам два зајаци, значи гледај. Два зајаци, плюс два зајаци, плюс два зајаци, колку се? Седум. Бака. Ако ти дам две крави, плюс две крави, плюс две крави, колку се? Шест. Ако ти дам два зајаци, плюс два зајаци, плюс два зајаци, колку се? Седум. А оти кравите се шест, а зајаците седум. Оти уште еден зајак имам дома. И мајка ти утре да дојди обавезно. Да дојди. Мајка ти, да, со мини. Ама 10 кеки имам. Ајде, Евдокија. Добар ден. Спремна си за полагање? Ами учев. Абе немој учев ти мене. Знаеш или не знаеш? Мислам дека знам. Кога беше Илинденското восстание? Како? Кога беше Илинденското восстание? А, 1903 година. Браво. А која напиша кирилицата? Ја започнал Кирил, а ја завршил Методи. Дали постојат марсовци? Марсовци? Епа, се предпоставува, ама не е уште докажано. А, нека влези ома тој што е после тебе, право 10 имаш. Вистина? Јас само ќе обдовице, да. Леле, фала. Знаеш колку лесни прашања? Абе, ништо не знам, кажи ми ги само одговори. Одговорите, 1903, започна Кирил, заврши Методи, се предпоставува и не е научно докажано. Фала, фала, фала. Ти си бе, кочо? А кој е Кочо? Јас сум Кочо. Научи Кочо. Да, да, се знам. Кога си роден? Молам? Кога си роден? 1903. Кој те направи тебе? Започна Кирил, завршил Методи. Абе ти не си Салон? Се предпоставува, ама не е докажано. Излегај, ме мајде! Вау! Шастори, бе! Леле, леле, овај зито како се има направено камен, камен! Стопа, че пушти малце сега. Го не клярка ли мори за тутуле, но какво е тутуле, палете го има најдено, жив ти си. Зете! Шо е, бе, бабо, шо е? Ила малце, зете, ништо те подпрашам. Абе, шо да ме подпрашаш, гледаш, вежбам тука, се пукам за клярка ти да му видам. Убав, преубав, остане се. За клярка ми се пукам. Леле, леле, како ги прави стомачните, леле, леле. Детето ме знае, се разбира, очо се разбира, се разбира, свеки, меки. Не можам да се тржам с дете! Не, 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 мамо, то сам на колко си. Шуе, шуе! Иле, да одмори малце, сате под вежбање сега, аман. Иле, за че ништо да... Шуе работа? Нещо за ова заслом. Майка ти ништо. Але друго е. Праша, ја не пук, не имам за вежбање. Слушай ме за това. Уже три серии по 30 склека имам. Бо, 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 але? Имаш бицепсо, бицепсо. Кажи ме, ей. Замисли, бесете сега турско време. Замислувам. Замислуваш? Да. И замисли наеднаш, вака како шо се седиме, и да турци, вако ти да скрене. Турци, наоружани цели со пушки такви. Турци, не турци. Турци, а? Не, те турци. И ти идат, и ти ја клават вака пушката, слушка, и ти велат, или ќе легнеш баба ти, или ќе те убиеме, шо ќе направиш без ќе. Ќе легнам баба ми, не сум будала јас да умрам, ми се шиве и... Еми шо, чекаш без ќе турци да ме нападнат? Ајде, фамилија Петковски. Тргај пред мене, козо една. Тука застави. А?
Ало? Ало? Што се понашате овде судница, ебе? А, ете, дојдовме ние! Вие сте фамилија Петковски? Ние сме! Шо сме, не слушаме, лудница? Ела те повам, повам. Судница, бе, судница. А, судница, слушнам да. Сега, да. Вие сте за разводот? Ние сме! Да, сакам да ја остам ова, да дај го споразуму да ја остај. Господине, судија, јас сакам да го остам. Оти не можам да го трпам, види го како... Ле-ле! Ај, доста, како, доста. Како боца плинска е! Ако сум ко боца плинска, дали сакаш да ти тушнам една? Е! Окей, ке тушни? Доста, бе, доста, еј! Страмота е! Ајде да се представите, кој сте? Ние сме, јас сум Спаса! Спасов ден да не го дочекаш, е! Абе, престанете, ке ве казнам! Кажи кој си, гледо! Јас сум Кочо. Е, Кочо. Изе Никола се вика, така? А, не, не Никола, Кочо е. Да? А... Кочо е да ти закочи мазок, да ти закочи, Кочо се... Си зна јаде лајна? А? Ако јадев лајна, прво тебе ќе ти зедем. Не, не, господине, суди, остај ме одма. 50 евра глоба. А, на, ојде пензијата. Слушай вака, ај кренете ги десните раце и дека ќе зборувате вистината и само вистината. Аха, сега ја креваш раката, а с ношти нозете не можеше да ги крени. Уше 50 евра казна. Аве, четворица да те кренат сандук и рачките да се скршат. Не, може така. По колку години имате бе вие? Може така, ма ти да не го дочекаш што да го видиш. По колку години имате? Јас 79. Последна дам ти биди. Уше 50 евра казна. Аман бре, толку е пензијата, не ме пишка. Пази што збораш. Јас сум 85. Добро бе, колку години? Лаши 101 е, како Ореле, не да гледаш? Не, полке ми личи на 101 кола, од колку на 101. Може Орело да ти ги скопа очите, пази. Абе, добро, добро, е, добро. Занени... Колку години сте во брак? Не памтам. Од кога беше бе? Абе чекај. 6-5 години. 6-5 години сте во брак и сега душе малце се разведвате? Оти малце бе, тебе да ти се малце. Добро викам, оти сега се разведвате на овие години. Да, сега сакаме да се разведиме на овие години, друже судија, зато што чекавме да умрат децата за да не ги... Бегајте, бе, тука ме бегајте. Задигаме пред мен, мрда. Обичен човек од едно земјиче мало. Сите го туркат и клоцата, тоа за Европа га се бидало. Еко да знае кој сум и што сум, сега сум никој и ништо. Комши ми крадат и лажат, а мене ми иди да си тргнам пишто. Не могаш бе од кола, а сега сум крала со звоне. Ај, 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 јас сум македонец, и Гоце, и Јаце, и сите се наши, од прв до последен борец. Граници делат, млади се селат, не знам кај ми е глада. Патрите прашини берат, а ја се молам да добијам плата. Немам за одмор, немам за кино,
казино, немам ни за казино. Навикнал съм за мене да напълна бочка с вино.
Oh,
ми беше чест и задоволство што се дружавме вечерва со вас. Благодариме за вашето присуство и ви посакуваме оваа позитивна енергија да зачувате се до наредниот пат. Добра ноќ!